7:35, време и за првиот разговор во денешното издание на Македонија наутро. И јас и ти сме пешаци е мотото на најновата кампања за безбедност во сообраќајот, која што реализира Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и тоа во соработка со Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност од Скопје. А се однесува на подобрување на безбедноста во сообраќајот, особено на безбедноста на најмасовната и најранлива категорија на учесници во сообраќајот, односно пешаците. Да, тоа го спомена Никола и тоа е факт кој што го покажуваат сите статистички податоци. Истовремено пешаците се најмалку контролираната и најмалку санкционираната категорија на учесници во сообраќајот, делат искуствата и анализите. Дека сите учесници во сообраќајот имаат исти права и обврски и дека мора да ги почитуваме доколку сакаме да го заштитиме и своето и здравјето на останатите учесници во сообраќајот. Зборуваме со нашиот заговорник Велам, добро утро, за деканот на Факултетот за безбедност професорот Никола Дуевски. Добре ни дојдовте, професоре. Добро утро и благодарам за поканата. Почнуваме со една статистика која што вели дека 25 до 30% од вкупниот број на загинати во сообраќајни незгоди се пешаците. Споменав и во најавата, ризична категорија на учесници во сообраќајот, но податоците велат дека е едни од најнедисциплинираните. Токму така, да, статистиките за жал се такви. Една четвртина во просек од загинатите во секоја година се пешаци, но во особено во урбаните средини тие се многу недисциплинирани и можеме да ги видиме на булеварите, на други места кои што се несоодветни за преминување, како претрчуваат, како дури и совладуваат препреки, затоа што булеварите во Скопје се изградени на тој начин да не може да поминат, да мора да се качат во зеленилото, во појасот и така натаму. Меѓутоа, Министерството за внатрешни работи во последно време ги зајакна своите и превентивни и репресивни мерки и бројот на санкционирани пешаци е се поголем, што воопшто не е добар податок. Тоа значи дека тие многу често ги прекршуваат законите. Професор, една од причините поради што која пешаците толку многу страдаат во сообраќајот, покрај не секако грешките на возачите, но и несоодветната сообраќајна инфраструктура, е тоа што тие не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи од нивна страна. Статистиките во однос на условите во кои што пешаците страдаат најмногу во сообраќајните, односно во сообраќајот, велат дека тие најмногу страдаат во оние незгоди во услови на намалена видливост, односно кога имаме нели појава на магла, особено во раните утрински часови или пак во доцните вечерни часови, на оние неосветлени коловози или пак на неосветлени пешачки премини. Колку тоа има влијание? Анализата на сообраќајните незгоди во кои што има загинати или потешко повредени пешаци разграничува неколку категории на особено застапени настрадани. Например, старосната категорија од 65 години и повеќе страдаат многу повеќе од и децата, се разбира, до 14 годишна возраст, заради нивните моторички способности. Едните не се во можност да забележат, другите не се во можност да донесат вистинска оцена дали е безбедно или не е безбедно да поминат. Меѓутоа, во принцип, да, влијаат и временските услови, влијаат и состојбата на патот, влијаат коловозот. Пешаците страдаат и на отворен пат, надвор од населени места, ноќе, особено кога носат облека која што тешко може да се забележи. Затоа секогаш е препорачливо да се носат елечиња, флуоресцентни, затоа што возачите многу полесно можат и од многу поголема далечина да забележат дека има пешак на коловозот. Истото се однесува, значи, и за градските средини. Особено доколку е намалена видливоста, возачите не ги управуваат возилата согласно условите на патот и може да се случи задоцнета реакција и од страна на пешакот и од страна на возачот. Токму затоа и кај нас, но и во особено во западниот свет, се градат соодветни пешачки зони во кои што пешаците се заштитени повеќе од колку на булеварите. Токму во овој дел е веројатно важно да се спомене дека е потребно и една од целите на оваа кампања што ја започнавме со Министерството за внатрешни и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот е да резултира со изградба на барем неколку кружни текови во градот Скопје и во внатрешноста кои што ќе имаат за цел опасните пешачки премини кои што веќе сме ги утврдиле како да речам небезбедни места, да не велам црни точки бидејќи тие во законот веќе не постојат, особено на булеварите, на булеварот Партизанска пред Сити мол, таму предвидуваме да започнеме постапка, така е, да се направи кружен тек. Затоа што на тој начин ќе се смири сообраќајот, брзината би се намалила до некои подносливи 30 км на час и пешаците во таква ситуација нема да страдаат тешко или барем нема да загинат. И во контекст на подигнувањето на сообраќајната култура на пешаците, недостасува ли чувството на одговорност или активно учество на пешаците во сообраќајот и чувството дека тие носат исти права
и обврски во сообраќајот како сите останати учесници? Токму затоа ја насловивме кампањата и јас и ти, сите сме пешаци, безбедноста на прво место, за да се обидеме во наредниот период, до крајот на месец мај, ќе имаме навистина многу активности, да ги едуцираме пешаците. Кога јас сум пешак, ми сметаат возачите. Реагирам зошто тие не застануваат на пешачки премин, но кога сум возач, ми сметаат пешаците, зошто претрчуваат, зошто и така натаму. Сообраќајната култура е прашање на општеството, прашање на секој поединец, на индивидуите, но и на институциите. Сите треба да работиме и нема некој што не може да помогне да се подобри сообраќајната култура. И затоа апелирам до сите нас да се смириме во сообраќајот. Тоа е многу важно. Сите да останеме безбедни. Доколку брзината во градските средини се намали на пропишаната 50 км на час и во зоните на смирен сообраќај 30 км на час, нема да имаме потешки последици и за децата, и за сите други категории учесници во сообраќајот. Професоре, МВР постојано ги следи и ги казнува оние несовесни возачи кои што не ги пропуштаат секако пешаците на пешачки премина онаму каде што е соодветно одбележан. Ако го погледнеме билтенот на МВР, барем оној последниот, вели дека на 5 април во периодот од 12 до 17 часот на територијата на нашата држава по спроведена контрола биле санкционирани вкупно 99 возачи кои што не ги пропуштиле пешаците на пешачки премин. Колка е одговорноста што имаат токму возачите во однос на почитување на пешаците како рамноправни учесници во самиот сообраќај? Непропуштањето пешак на пешачки премин е еден од потешките прекршоци во сообраќајот и полицијата санкционира. Еве малку подетално за 2021 година Министерството за внатрешни работи има податоци дека санкционирале вкупно околу 2700 возачи кои што не ги пропуштаат пешаците на пешачки премин, но и санкционирале 2500 пешаци кои што сториле прекршоци на во зона на раскрсница или пак преминувале надвор од пешачки премин. Тоа значи дека прекршувањето на оваа обврска за која што законодавецот обезбедил двојна заштита, велиме дека секој возач е должен да ја прилагоди брзината за пред пешачкиот премин да може да застане и да ги пропушти пешаците, но од друга страна вели дека секој пешак кој што ќе помине обележан пешачки премин е должен да забележи од неговата лева и десна страна дали има возила, доколку има да ги пропушти. На тој начин обезбедуваме двојна заштита. Меѓутоа и покрај тоа се чинат навистина голем број на прекршоци и ние секако ги поддржуваме Министерството за внатрешни работи во нивните континуирани напори да превземаат и превентивни мерки, пред се превентивни, токму затоа се и ваквите кампањи, но и репресивни мерки, затоа што очигледно е дека во сферата на сообраќајот придонесува за намалување на последиците само казнувањето. Е, токму тоа сакав и да ве прашам, кога ќе ги прашате учесниците во сообраќајот, дали повеќе казни или повеќе едукација, веројатно размислувањата ќе бидат поделени, секогаш жестоко се дискутира на оваа тема. Што велат експертите? Секогаш треба да се даде предност на едукацијата, односно на превентивните активности. Казната не треба да биде цел сама по себе. Таа е последица на веќе сторен прекршок. Меѓутоа, континуирано превземаме вакви активности. Еве токму сега заедно со Републичкиот совет и со МВР, работиме и на кампања во рамките на оваа кампања, која што ќе има за цел да ги посети сите матуранти во средните училишта. Тие се младите луѓе кои што штотуку стекнале право за управување со моторно возило или пак тоа ќе го направат во многу скоро време. Да се обидеме да им влијаеме сега додека не е доцна, да бидат внимателни, да бидат одговорни, затоа што сите тие можат веќе утре да бидат жртви или да предизвикаат сообраќајна несреќа. Мора да посветиме многу поголемо внимание на едукацијата. Превентивниот дел е нешто што помага многу за да се намали бројот на сите последици по сите кривични дела, особено во делот на сообраќајот. Уште со најмладата популација има програми за едукација од детските градинки, основните училишта, кои што се, за жал, со многу малку часови застапени, но сепак се тука. И ние постојано разговараме и дискутираме дури и со немалите дека треба да внимаваат, дека треба да се свесни за опасностите кои што ги предизвикуваат, кои што ги предизвикува сообраќајот. И се разбира на крајот, кога ништо тоа нема да даде резултат, а за жал сме сведоци дека е така, мора да се превземаат и континуирани репресивни мерки. И тие мерки мора да се преземаат постојано, затоа што совеста на граѓаните трае, се додека трае контролата на полицијата. Веднаш потоа граѓаните се опуштаат и џабе било цела година што сме зборувале, што сме преземале голем број на активности за да влијаеме позитивно на односот на секој возач и учесник во сообраќајот. Да, убаво кажавте, едукацијата најмногу вродува со плод кога ќе се спроведе уште од најрана возраст. Што е со јавната свест, односно сообраќајната култура кај нашите пешаци? Дали воопшто ја имаме?
За ова потребно е да се разговара многу пошироко. Треба да се обезбеди, например, површина за безбеден сообраќај на пешаците. Доколку ги имаме сегмент, услови, има. Во градот Скопје има. Видеќи, се разбира, многу често, кога ќе ги прашате пешаците, тие се жалат дека нема доволен број на пешачки премини каде што може да ја поминат улицата. И токму тоа се некои од оние најчести изговори кога ќе дојдат токму во контакт со полицијата, односно оние кои што треба да го спроведат законот. Но тоа воопшто не е точно, особено не е точно за градските булевари. За големите булевари на доволно расстојание секогаш има пешачки премин и навистина иритира сликата, гледката, кога ќе видите дека на 10 метри од него има пешачки премин, а пешакот преку тревнатата површина, преку оградата, прескокнува. Па дури имавме ситуации во кои што и на камера бевме забележале како мајка со количка во која што турка мало бебе, успева да ја качи количката на булеварот на подигнатата површина и од таму да поминува, а пешачкиот премин е на 20 метри. Законот предвидел дека доколку нема пешачки премин на расстојание по големо од 100 метри, пешакот може да премине. Меѓутоа, на начин кој што ќе го направи да биде безбеден, не да претрчува, не да пресекува пат на возилата и така натаму. Но, во принцип, во сите урбани средини и во Скопје и во поголемите градови има доволно и пешачки премини, има доволно зони каде што пешаците можат да се движат слободно. Впрочем, нашите најголеми булевари од првиот до последниот метар се со тротоари, со велосипедски патеки и така натаму. Во тој дел апсолутно не заостануваме во однос на европскиот просек и има доволно места каде што пешаците мора и треба да се движат. Вилите, фокусот го ставаме на младите и нив да ги едуцираме како да се однесуваат во сообраќајот како пешаци. Која категорија на граѓани се најнедисциплинирани пешаци? Возрасните. Значи, возрасните, пензионерите, луѓето кои што немаат никаква потреба да брзаат нигде, а тие се најчестите прекршители. Да. Се разбира, и луѓето кои што се во работните години, кога брзаат да стигнат на работа, и тие ги прекршуваат, се разбира, сообраќајните правила, меѓутоа, најтешко оди справувањето со пешаците кои што се во поодминато доба. И навистина е неразумно како не успеваме да допреме до тие луѓе и до нивната свест и совест и одговорност. Затоа што се возрасни, можат јасно да ги проценат опасностите, за разлика од децата, кои што и те како треба да ги едуцираме. На постарите нема зашто да им зборуваме која опасноста доколку тој, а не може реално, неговите моторички способности не се такви да тој може бргу да реагира. Но, за жал, совеста кај нив е на многу ниско ниво. Кога сме кај возрастните и помладите, пред само неколку дена на еден од семафорите во аеродром, мајка и дете стојат на семафор, црвено е нормално за пешаци. Мајката го влече детето и детето, тоа беше многу интересна ситуација, јас стојам дурни, детето и вели: "Мамо, ти ме научи да не поминувам на црвено, зошто ме влечеш?" Па нема автомобили, ама ајде. Ова е на, да, ова е навистина за поздравување и не единствен случај, да. Ова многу често се случува. Децата, навистина, малите деца во градинка, тие впиваат многу. Да. И кога ќе дојдат од сообраќајната полиција, од оделението за превентива, да ги едуцираат, тие тоа го памтат долг временски период и го пренесуваат на своите постари братче, сестричка, но еве и на родителите, кои што се несовестни. Сите ние мора да бидеме многу повеќе одговорни. Јас, како возач, од прво лице едни натргнува односот кон безбедноста. Не треба државата да ми каже дека јас не треба да возам повеќе од 50 км на час во населено место. Особено кога со мене се и моите деца и кога морам да се грижам и за тугите деца. И обратно, кога сум пешак, исто така морам да размислувам дека дома некој ме чека. И мора да бидеме многу повнимателни со цел да ги заштитиме сите учесници во сообраќајот. Децата, возрастните, пешаците, велосипедистите, сите тие се ранлива категорија која што заслужува многу повеќе пристап од различните државни органи за да можеме да влијаеме на нивниот однос во сообраќајот. Професоре, вчера се одржа и тркалезна масена која што покрај вас присуствува и представници од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, како и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Збор два за заклучоците од истата. Не само Министерството за внатрешни и Републичкиот совет, туку беа представници од Министерството за транспорт и врски, професори од Техничкиот факултет во Битола, професори од Факултетот за безбедност, представници на град Скопје, од други здруженија на граѓани кои што учествуваат активно во изградбата на новата политика или новиот пристап кон безбедноста во сообраќајот. Разговаравме за многу значајни прашања. Како еден од заклучоците е токму тоа дека е потребно и во Скопје, и во другите места да не биде се мртво слово на хартија, да предложиме изградба на најмалку 4-5, ако може и повеќе, кружни текови на клучните места кои што сообраќајните инженери и другите ќе ги утврдат како најкритични точки во сообраќајот. Потоа стана збор за предлозите како да се олесни
протокот на информации, размената на квалитетни информации помеѓу различните органи, Министерството за транспорт и врски, Министерството за економија и Министерството за внатрешни работи се носители на законскиот дел од безбедноста во сообраќајот. Сите тие можат да придонесат и со евентуални промени на законите доколку се процени дека некаде навистина може да се придонесе за да се олесни учеството во сообраќајот, да се работи на тој план. И се разбира да продолжиме со ваквите континуирани активности, затоа што сите сме свесни дека само со постојани активности, со навистина посветеност, можеме да влијаеме и секој од нас да слушне дека државата, институциите внимаваат, работат, градат политики за безбедност во сообраќајот. Ковид пандемија, воен конфликт и некако растргнати сме постојано со лоши информации и на крајот на денот кога ќе го отвориме билтенот на МВР, апсолутно понепријатно станува кога ќе прочитаме дека одреден учесник во сообраќајот загинал без оглед на тоа дали е возач пешак или велосипедист, да толку повеќе треба да бидеме внимателни да го чуваме во своето здравје. За сите оние кои што не гледаат во моментот и планираат пеш да одат до своите работни места, на што прво да помислат? На себе, на својата лична безбедност, да помислат на своето семејство и на опасностите кои што никако не смееме да ги подценуваме. Секој момент може да се случи од мало невнимание голема трагедија. Многу се непријатни ситуациите во кои што млади животи ги губиме на пешачки премин заради невнимание на возачот или на пешакот. И затоа треба да внимавам, и затоа треба секој да се запраша, треба ли јас да се вратам повторно дома или можам да учествувам во сообраќајот како никој друг да нема на улицата освен јас. Затоа мојата најсилна порака за сите, и особено за најмладите и за највозрасните, ве молам за трпение. Бидете внимателни, не брзајте. Една минута нема да промени ништо во вашиот живот. Ние многу јавно ќе говориме на оваа тема и во периодот кој што следува, бидејќи важен е и нашето здравјето на сите останати наши гледачи, сите сме учесници во сообраќајот. Благодарам професоре за гостувањето. Ви благодарам јас. Благодариме за гостувањето. Секако грижата за безбедноста во сообраќајот е всушност заедничка грижа на секој од нас, токму и така треба сите ние да се однесуваме.